Зашто беше повикан денеска господинот? За финансиска истрага која се води во нашето обвинителство во предистражна постапка, се однесува на земена провизија. Дали е во улога на осомничен или осомничен? Во фаза на предистражна постапка сите се испитуваат во фаза во својство на сведоци. А со Талир до каде сте? Со Талир? Талир сѐ уште е во истрага. Да. Друго нешто? Во врска со Таргет тврдина имаше Да, да. Донесена е пресуда врз основа на признание. Таа е правосилна пресуда. Едно лице е осудено на условна казна за кривичното дело помагање на извршител при Да, ама овој не е најсериозен обвинет, бидејќи се знае кои се таму обвинети. Обвинети се Горан Груевски, Сашо Мијалков и другите, кои се надевам дека ќе од страна на судот ќе им бидат одмерени највисоките казни. Заедно со господинот Груевски, кој што денеска беше на распит, уште колку други лица се повикувани или се повикуваат за истата предистрага? И за истата предистрага се повикуваат и други лица. Исто така е направено вештачење на разговорите врз основа на кои е воспоставена надлежност, да кажам, на еден начин за овој предмет. Имаме два разговори кои не се јавно објавени, за кои се извештачени дека се работи за разговори кои се водат во континуитет од едно, од две лица на телефонски разговор. Дали овој случај е поврзан со други досегашни за кои има обвинение или е сосема, сосема нова работа? Ова си е сосема нова, но има слични финансиски истраги кои се водат. Дали ако некој во текот на постапката предистражна од сведок премине во осомничен, му го соопштувате тоа веднаш? Не, тоа ќе биде подигната истрага тогаш. Да. Дали, на што се однесува таа финансиска истрага? Може да верам во кој сектор да ни кажете? За електрична енергија. Да.